Целта е што проблемите во земјоделието, во сточарството се големи. Моментално, цената на млекото, сите млекарници 2 денари ја намалија. А проблем имаме со жетвата, значи за 20 дена жетвата на пченицата, цена немаме никаква. Слушам дека цената на јачмено моментално Свети Николско била 9 денари. Значи, тоа е страмотно, 5 кила жито за едно топче сладолед. Скоро е поскапено, храна е поскапена, а наше што продаваме како суровина, дали е млеко, жито или било што, се е ниска цена. Нема договор, нема заштитни цени и на млеко, и на посеви, жито, јачмено, се. Тука е нешто. Секогаш земјоделецот, сточар се оштетен. Сите млекарници, тоа не е така преку ноќ, наеднаш сите во еден ист сат да ја намалат цената, еве, трет месец по 1 динар, некаде и до 2 веќе. Тоа мора да е во склоп со министерството и сите млекарници, што е противзаконско.